Почитувани присутни, почитувани колешки, колеги, представници од Министерството за економија, представници од инспекторатот, дозволете од моја лично име, од името на извршниот одбор на Сдруженијето на рударски и геолошки инженери на Република Македонија да ви посакам добре дојде на 11-тото стручно советување од областта на рударството, на рударството и геологијата. Верувајте, работевме напорно овој период, секоја година започнуваме порано подготовките за да имаме ваков успешен собир. Оваа година започнавме од месец март во соработка заедно со Универзитетот за природни и технички науки, голема благодарност до професорите кои беа цело време со нас, не подражуваа, заедно работевме и стигнавме до каде што сме сега. Господинот Николајчо, председателот на Македонската асоциација на рударство, спомна рударството е тешка работа. Да, тоа е навистина така. Да се подсетиме, да направиме една ретроспектива за да се отвори еден рудник. Првим престојат деталните геолошки истражувања кои може би коштат стотини илјади до неколку милиони евра. Со тие стотини илјади или неколку милиони евра никој не гарантира дека истиот тој рудник ќе биде отворен. Странските инвеститори доваѓаат во Македонија и инвестираат, ги инвестираат парите, меѓутоа не знаат дали тоа еден ден ќе прерасне во рудник. Студијата и главниот рударски проект, односно доколку се потврди дека има рудни резерви, тоа ќе прерасне во рудник. Значи, верувате, тоа е инвестиција која што се прави во еден правец, а не е сигурно дека ќе имате фидбак, односно повраток на истите пари. Многу сум задоволен што имаме, како што спомна и претходните говорници, се извинувам, имаме 37 труда од неколку различни земји. Секоја година се повеќе и повеќе бројот на присутни од странство, а бројот на присутни гости од странство е се поголем и поголем. За крај сакам да изразам благодарност повторно од моја лично име, членовите на извршниот одбор на Сдруженијето. Златни спонзори оваа година имаме 5. Имаме еден сребрен, имаме 12 бронзени спонзори. Ви посакувам успешна работа, да имаме размена на искуство, затоа сме тука. Ве поздравувам срекно. Благодарам.